Денеска е вториот ден од првиот описен рок на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Прелиминарно бројките, доколку јавноста веројатно ќе биде заинтересирана, до крајот на вчерашниот ден и денеска до 11 часот имаме некаде околу 1200 пријавени студенти. Според очекувањата, бројките се некаде приближно исти како и минатата година. Очекуваме до крајот на денот дека според некоја статистика, која што веројатно доколку утре бидете тука ќе ви биде најавена, дека се процентуално некаде идентични како и минатата година. Според очекувањата на Факултетот за медицински науки, бројката на пријавени кандидати веќе на некои студиски програми како Обшта медицина веќе е надмината. Така да, според последните рангирања кои што ќе ги имаме на крајот на утрешниот ден, ќе видиме кои кандидати ќе бидат примени, а кои не, ќе бидат префрлени на нивниот втор и трет избор, бидејќи генерално, како што знаете, на Универзитетот Гоце Делчев, секој студент при негова апликација има можност истовремено да аплицира на три студиски програми на било кој од 15 факултети. Така да, во студентите треба да знаат дека доколку се најдат на листата на одбиени, тоа значи дека сите три избори кои што ги дале не ги исполнуваат условите, односно доколку ги нема на првиот, ќе се побарат на вториот, односно на третиот факултет. Така да на тој начин им е олесната целокупната процедура. Вчера имаше едно прашање врзано со техничките факултети, денеска бројката таму е веќе многу посериозна од вчерашниот ден и сметаме дека и на машинскиот, и на електротехничкиот, и на технолошкиот факултет бројките веќе се во рамките на очекувањата. Академиите полека, нели они бројките се таму многу помали, другите факултети се во рамките на очекувањата. Јас се надевам дека до крајот на утрешниот ден некаде ќе имаме или ова време веќе ќе ги имаме отприлика бројките кои што ќе бидат приближно слика на ситуацијата од првиот уписен рок, а на 25-ти, односно веќе втората половина на идната недела, ќе ги добиете и бројките на запишани студенти кои што се пријавени во првиот уписен рок, односно процентот кој што ќе корелира на реално пријавените од реално запишаните, и тогаш ќе имаме веќе една представа колку е тоа од она кое што го очекуваме. Кој е вашиот пешаток од подготвеноста на студентите? Дали подготвени доаѓаат, имали прашања со кои што се соочуваат и да имаат одредени проблеми во поднесување на документи во целата постапка? Генерално не. Според очекувањата и од другите години, а вчера го разговаравме тоа, дека во првиот уписен рок, посебно во првиот ден, доаѓаат потенцијални студенти, деца кои што веќе имаат јасна представа за самите себе си, каде сакаат да одат, што сакаат да бидат, и они си доаѓаат веќе спремни за она што го очекуваат. Обично вториот уписен рок е оној кој што е, како да кажам, шанса на сите оние кои што веројатно имале некои мали проблеми од тоа што да бидат. Второ, имаме голем број на средни училиште кои што се уште ги нема дадено дипломите. Наредната недела почнува исто така полагањето на државната матура на оние кои што не поминале во јунскиот уписен рок. Така да, обично ударна е вториот уписен рок, е на некој начин ударен за оние кои решиле што ќе бидат и оние кои што во меѓувреме не го положиле испитот и ќе имаат шанса во вториот уписен рок, кој што ќе се спроведува до крајот на август месец на нашиот универзитет. Технички проблеми генерално нема. Јас морам да кажам, не е ова критика, туку само едно мало согледување. Малку ни доцнат нострификациите од Министерството за образование на оние студенти кои што средното образование го завршиле надвор од Република Македонија. Би биле благодарни доколку постапката за нострификација оди побрзо и на тој начин и овие деца на некој начин бидат растеретени од психолошкиот сегмент, што значи чекање и решавање на нивниот статус на како студенти. Така да ова е чисто една мала сугестија и, како да кажам, забелешка. Инаку други проблеми нема, се прашуваат, студентите доаѓаат, некои се уште не знаат дека имат можност три факултети да изберат во исто време, што им е олеснување на некој начин, така да мислам дека нема да има проблеми и дека ќе биде се онака како што очекуваме. Уште еднаш сакам да ги поканам сите и повикам сите средношколци од Република Македонија и надвор кои што сметаат дека нивната иднина ќе биде врзана со Универзитетот Гоце Делчев, дека сме ние спремни да им помогнеме во реализацијата на нивните соништа. Каков е интересот за
академија? Вака, музичката академија, ја вчера реков дека и тоа веќе една етаблирана институција која што препознатлива по своите студиски програми и во делот на инструменталниот, и во делот на солистичките студии, и во делот на теоретскиот. Така да таму си има една бројка која што полека си се полни стандардно. Джез студиите исто така е програма која што има само кај нас. Останатите академии, ликовната академија, бројките се релативно мали и таму очекуваме во вториот уписен рок поголема бројка. Филмската академија има и нови студиски програми, така да веројатно кај некои потенцијални студенти се јавува се уште прашањето што е разликата помеѓу програмите од филмската и програмите од драмската уметност. Ова е нешто кое што сосема е поинаков пристап во делот кој што е комплетно врзан во реализацијата на еден филм, значи како уметност, вклучувајќи режија, продукција и сите оние технички, како да кажам, стручњаци кои што во делот врзани за тон, врзани за камера, врзани за се она што значи комплетна комплетно финализирање на еден филм. Така да програмите се атрактивни, јас сметам дека сите оние кои што решиле таму да одат, дека нема да бидат разочарани. Имаме професори кои што се препознатливи надвор од државата, така да мислам дека е тоа нешто што одговара.